Навлеговме во еден навистина тезничен период со распишување на председателските и парламентарните избори оваа година, со огромно очекување како од, да речеме, политичарите и политичката сцена, така меѓуто така и од јавноста за нивно што е можно по демократски, по фер и слободно процесуирање, а од тоа зависи каква улога ќе имаат одредени надлежни органи и институции. Во таа насока, навистина ќе биде важна и улогата на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, па во тој контекст која ќе биде улогата во контекст на изборите на Комисијата? Така, Комисијата за спречување и заштита од дискриминација согласно своите законски надлежности ќе се обида да изврши некаков мониторинг на овие избори, да преземе некакви превентивни активности во смисла на спречување пред се на вознемирувачки говори, дискриминација во правото на остварување на избирачкото право на одредени категории на граѓани, а потоа нели во на заштитна функција која што ја има комисијата согласно закон, односно постапување по одредени пријави за вознемирување и дискриминација за време на изборите. Што ни е она што е стратешки важно за нас како институција, тоа е прво да видиме дали оние препораки кои што комисијата ги има дадено во своите мислења во кое што утврдила дискриминација врз одредени групи на граѓани во процесот на остварување на избирачкото право се имплементирани, се применети и да се осигураме дека тие граѓани сега во избориве кои што ни предстојат нема да бидат дискриминирани, односно ќе го остварат избирачкото право на еднакво основа со другите. Тоа е една работа, а втора работа е да бидеме што е можно поприсутни во мониторингот на медиумите, како традиционални, така и оние под, да кажам, нетрадиционалните медиуми, како што се социјалните мрежи, например, каде што најчесто и го забележуваме вознемирувачкиот говор, се со цел да можеме да проактивно го санкционираме тој вознемирувачки говор, односно да можеме да постапуваме во случај на вознемирувачки говор, затоа што изборите се еден обштествен феномен, една појава во која што секогаш се забележува зголемување на вознемирувачкиот говор, под тука и потребата комисијата да има малку по-проактивна улога од вообичаено кога е во прашање следењето на овој говор. Ви спомнавте медиумите како предмет на вашиот мониторинг. Предпоставувам дека во таа насока на комисијата ќе и треба и соработка и со останати институции. Како, на кој начин планирате да ги мониторирате медиумите и со кого, во чија соработка или помош тоа би го постигнала? Така, комисијата веќе оствари средба со повеќе организации, вклучително и вашата, во однос на мониторинг на медиумите, тоа се пред се организации кои што на дневна основа работат во полето на медиумите, односно мониторинг на вознемирувачкиот говор и говорот на омраза на медиуми и организации кои што, да кажеме, доста често и пријавуваат до комисијата случај на вознемирувачки говор. Ние во организациите од граѓанскиот сектор гледаме клучен партнер за тоа што мислиме дека не само со соработка со организациите, туку и со меѓуинституционална соработка можеме да би рекол неа одстраниме, меѓутоа ја доведеме на минимум дискриминацијата, затоа што спречувањето и заштитата на дискриминација не може да падне на товар на една институција. Впрочем, и природата и духот на самиот закон е таков да налага меѓуинституционална соработка во справување со оваа појава. Освен тоа што комисијата ќе работи со одредени организации, планираме да направиме и посебен образец за пријавување на вознемирувачки говор, нешто кое што, да кажеме, сметаме дека ќе го олесни пријавувањето на ваков говор. Законот не предвидува посебен образец за представка, односно како треба по форма да изгледа представката, предвидува некакви минимум услови кои што треба секоја представка да ги има. Меѓутоа сакаме да направиме нешто кое што ќе биде понасочено, да кажеме, за избори и многу полесно ќе го направи пријавувањето на вознемирувачкиот говор пред комисијата. И исто така би сакал да напоменам дека ние сме дел од една мрежа која што е мрежа на институции, мрежа на граѓански организации, па дури на меѓународни организации, тоа се вика мрежа против говор на омраза во медиумите, која што е во моментов координирано со етика во медиуми и преку таа мрежа исто така ќе имаме некаква соработка и координација за регистрирање на вознемирувачки говор во медиумите и справување со истиот, бидејќи природата на таа мрежа да има една, да кажеме,
целопфатна соработка на сите чинители пред се за превенција понатаму и за заштита од говорно образавање медиуми. Откако постои комисијата, предпоставувам дека, ако не се лажам, имате искуство со еден изборен циклус со локалните избори 2021 година. Еве, имате нешто позади себе, некакво искуство, некакво мониторирање на ситуацијата, како се одвивале и колку бил застапен говорот на омраза и вознемирувачкиот говор тогаш. Една паралела да направиме како било тогаш, тоа не е баш многу некое далечно минато, пред три години, и што се очекувањата нели за сегашните изборни циклуси? Ако, мислам, првата работа која што ми паѓа на памет, која би ја направила оваа паралела, е тоа што 2021 година всушност беше првата година во која што беше формирана комисијата. Ние ни за пати сме кажеле ни какви административни пречки поминувавме, каков недостаток на капацитети, што просторни, што човечки имавме. И во тој изборен процес не можам да кажам дека имавме некаква организирана или систематизирана методологија што сакаме ние да правиме, како ќе најдеме нашата улога во тие избори, затоа што тоа беше буквално период кога комисијата ги добиваше своите канцелари. И малку е тешко во тие услови да мислиме нешто што можеме да направиме во однос на изборите. Дефинитивно ни беа на радар, сакавме да се вклучиме некако, меѓутоа немавме, пак ќе кажам, ниту доволна структура, ниту капацитети да се вклучиме. Она што го носиме како искуство од тој изборен процес и од представките кои што ги примивме за претходните изборни процеси, а се однесуваат на продолжена дискриминација и можевме да постапуваме по истите, е што сега имаме мапирано одредени проблеми кои што се јавуваат од аспект на дискриминација во остварувањето на избирачкото право, како што е, да кажеме, пристапноста на избирачките места, како што е исклучувањето на одредени категории или ограничување на одредени категории на луѓе на кои што има отежнато правото на глас или не може да го остварат, како што се, да кажеме, лицата кои што имаат наполнето 18 години помеѓу двата изборни циклуси, особено за председателските избори. Сега со измените на изборниот законник беше адресиран овој проблем, сакаме да мониторираме дали е решен. Како ќе се спроведува е многу интересно, затоа што од она што успеав да го видам, што е направено како измена на членот 41 чином, не сум сигурен дека тоа непречено ќе се спроведува. Тука се исто така лицата кои што се наоѓаат, да кажеме, во здравствени установи, кои што не се опфатени, лицата во така наречените домови за стари лица, нивното право на глас зависи многу од соработката на Министерството за труд, да кажеме, со Државната изборна комисија, како и оние лица кои што беа опфатени со процесот на деинституционализација, кои што од завоите за рехабилитација сега се распределени во стамбени единици со поддршка, па имаме, да кажеме, случај лица кои што може би е заведено како лица кои што е во, не знам, заводот за рехабилитација во Демиркапија, престојува во Скопје, да кажеме, во поддршка со стамбена единица, тоа лице како ќе го ствари правото на глас, дали по принципот нели на гласање на болни немоќни лица ќе може да се обезбедат алтернативни мерки за гласање, па да гласа во Скопје, дали ќе треба да наоѓа превоз да дојде до Демиркапија да гласа. Значи имаме неколку полиња на интерес кои што веќе ги имаме идентификувано и знаеме што сакаме да мониторираме. Ова го правиме се со цел да на крајот имаме некаков аутпут, некаков мониторинг извештај кој што ќе можеме да го искористиме за да упатиме повторно препораки во однос на тоа што треба да се смени од аспект на дискриминација и одредени проблеми да бидат надминати веќе за локалните избори кои што ќе ни предстојат година покасно. Колку законската легислатива вас ви овозможува да постапувате навремено во однос на сите пријави и представки за дискриминација, особено кога се работи за некои кои што се навистина итни? А во контекст на изборите, обично и за овие проблеми кои, и нерегуларности кои најчесто се јавуваат, таквите представки се навистина истни, особено во остварување на правото на глас? Да. Добро прашање. Законот... постапката, односно за одлучување по примена представка, е регулиран во Закон за спречување заштита од дискриминација и генерално земено тоа е многу кратка постапка, замислена како прилично ефикасна постапка, која што треба да заврши во рокот 60 дена откако комисијата ја примила представката. И сега кога ќе видите другите управни постапки или не знам судски постапки, тоа е кратка постапка. Меѓутоа точно постојат случаи каде што оваа постапка може да не биде ефикасна. Значи комисијата може да постапи, може да утврди или да не утврди дискриминација, меѓутоа резултатот од таквото мислење да не биде голем или да не биде никаков, затоа што може да биде заоценет. Проблемот со изборите или генерално да кажеме со вознемирувачкиот говор,
се едни од тие проблеми каде што треба многу по кратка или многу по ефикасна постапка за да се отстранат овие штетни последици од ваквиот тип на дискриминација кој што доаѓа во форма на вознемирувачки говор. Ќе дадам еден пример што го давам многу често, баш за оние локални избори 21 година кои што беа едни од, тоест единствени избори за сега кои што, во кои што комисијата функционира во овој состав и согласно овој закон. Имавме случај на вознемирувачки говор на медиум, на традиционален медиум, значи во онаа емисија каде што нели имаме дебата меѓу кандидатите, имавме страшен вознемирувачки говор во основа на полурот и ројов идентитет кон една кандидатка, од страна на кандидат кој што парафразирам и кажа на кандидатката дека не за неја место во политиката и би било добро да остане дома во кујна да средува куќата, и тоа е флагрантен вознемирувачки говор каде што апсолутно е јасно намерата, каде што е сторено веројатно и каде што што и да одговори потенцијалниот дискриминатор согласно нели на важечка постапка, не може да смени фактот дека вознемирува. Значи тоа е многу очигледно. Ние кога ја примивме представката за вознемирување, моравме да испочитуваме нели како и за секоја друга представка законската процедура, тоа подразбираше праќање на представката за произнесување, па пинг-понг играње со институции, со пошта за тоа што не можеа да му ја достават представката, а ние немаме некакви процесни одредби во законот посебни за доставување, па откако му ја доставија требаше да се донесе мислење, не сакаше да го прими мислењето, објавивме во Службен весник, не постави по препораката и поведовме, поднесовме барај за поведување прекршена постапка, која што согласно закон го правиме кога дискриминаторот нема постапи по препораката, и сето тоа се заврши некој година и пол после дадената изјава. И сега вие може да замислите, тој после една и пол година ќе биде или нема да биде прекршечно казнат за одредена изјава, или пак ќе биде постапил по препораката да се извинил после една и пол година, каков резултат и каква, каков ефект има неговото извинување, кога сите ја заборавиле емисијата, јас верувам дури дека може би и жртвата веќе не се сеќа на таа емисија, затоа што поминало многу долго време. Во вакви случаи, а моје лично мислење е дека законот мора да предвиде одредени случаи каде што ќе можеме да имаме некаква скратена постапка по која што ќе можеме да носиме мислење. Ова е особено апликабилно за вознемирувачкиот говор кој што чисто последици мора да се отстранат веднаш. Не е ова дискриминација која што, да кажеме, треба да се направи соодветно приспособување или нешто слично, па треба време да дискриминаторот направи нешто презнае низ за действија, туку едноставно извинувањето или, не знам, на социјалните мрежи бришењето на надписот или коментарот е нешто што може да се направи веднаш. Уште едно прашање. Кои се вашите очекувања? Колку ќе биде зголемен тој говор на омраза и вознемирувачки говор во... Еве, веќе може би имате некои сезнанија, се распиша изборите, знаеме како течат процедурите и така натаму, знаеме до од изборната кампања и дека уште потензично ќе биде тоа политичко или партиско препокување и така натаму и на дневна основа. Кои се вашите очекувања и кои во таа насока дали можеме да очекуваме зголемен вознемирувачки говор и говор на омраза, и кои би биле вашите препораки во таа насока за до сите учесници на еден или на друг начин во избирачките процеси? Така. Не можеме да направиме некаква оценка дали ќе има зголемен, тоест колку ќе има зголемен вознемирувачки говор и говор на омраза, иако и претходно кажав, постојат одредени, да кажеме, случувања, настани општествени феномени пред кои што основано очекуваме да има зголем вознемирувачки говор. Изборите се еден од тие, не знам, парадата на гордоста е еден од тие, слично, значи, основано кога може да се очекува дека ќе имаме зголемување на овој феномен. Меѓутоа, нас многу ни е поважно колку тој говор ќе се пријавува, затоа што комисијата има капацитет да постапува по одреден број на случаи во послужбена должност, и ние најчесто постапуваме, покренуваме екс официо постапки кога има некаков поголем обществен интерес, кога станува збор за поголема група на граѓани кои што се, да кажеме, таргетирани со потенцијалниот акт на дискриминација или вознемирување, и тоа се од случај во случај може да варира. Зборот ми е дека
многу е побитно граѓаните да го пријавуваат тоа. Е сега, ако се навратам на предходните избори, каде што ние како комисија немавме ни развиена мрежа на, да кажеме, соработници, ни воспоставена соработка, па немавме ни видливи толку, затоа што, повторно ќе кажам, немавме канцелари ништо во тој период, мислам дека сега институцијата е веќе застаната на нозе, препознатливи сме, генералниот број на зголемени представки ни дава за право да веруваме дека и во предизборијето за време на кампањата ќе имаме зголемен број на представки за вознемирувачки говори, говор на омраза, што е она што можам да го препорачам. Мислам дека не можам да измислам топла вода, може би ќе звучи малку излитено, меѓутоа навистина сметам дека примерот треба да го дадат председателските кандидати, носителите на пратеничките листи, кандидатите на пратеничките листи и политичките партии генерално. Ако тие се воздржат од вознемирувачки говори, од говор на омраза, мислам дека неминовно е тоа да има поширок ефект и генерално да видиме некакво намалување на говорот на омраза и вознемирувачкиот говор во предизборните кампањи. Дали тоа ќе се случи? Не сум наивен, не мислам дека ќе се случи, потука и очекувам да имаме зголемен голем број на случаи на вознемирувачки говори, говор на мрза. Уште дополнително да не ги забораваме сите оние кои што не можат да си го устварат правото на глас или се попречени баш поради попреченост или недостапност на избирачките места, кои се вашите препораки, што е она што треба да се направи за да не се доведеме во ситуација тие луѓе, тие граѓани да не можат да го устварат поради вакви нели работи, да не може да се костварат своето гласачко право. Ние имавме нека обшта препорака во оваа насока и генерално во насока на изборите, без разлика дали станува збор за препорака во индивидуално мислење или обшта препорака, модус операндито како да се реши проблемот го оставаме на потенцијално, т.е. утврдениот дискриминатор во случај Државната изборна комисија. Даваме некакви обшти насоки што треба да биде обезбедено. Тоа значи дека до и во избирачките места мора да има пристапност, дали тоа ќе биде направено со советно приспособување или слично. Мора да има разбирливи материјали кои што ќе бидат пристапни за сите гласачи и мора да се овозможи гласачите кои што имаат физичка и сензорна попреченост да можат тоа право да го остварат достоинствено на еднаква основа со другите. Тоа не подразбира вие да обезбедите гласачко место каде што ќе имате доволно широк параван да влезе човек со количка во параванот, меѓутоа гласачкото место да се наоѓа на првиот или вториот спрат и да немате лифт таму. Џабе вие сте обезбедили параван, доколку нема да кажеме лифт или можност достоинствено лицето кое што се наоѓа во инвалидска количка да се качи до тој спрат, или не знам, за лицата кои што имаат сензорна попреченост да се, да кажеме, испочитувано на право на тајност на гласање, затоа што добар дел од лицата со сензорна попреченост не знаат Браево писмо, а доколку не може да гласат на формулар со Браево писмо, на гласачко листче со Браево писмо, гласат со придружник, што представува прекршување на нивното право на тајност на гласање. Така што не можеме ние многу поконкретно тука да дадеме препораки, кажуваме што треба да се коригира, меѓутоа модус операнди тоа секогаш го ставаме на органот кој што треба да ги спроведе изборите, кој што многу подобро ќе најде решение од нас, а тоа е Државната изборна комисија. Ти благодарам. Благодарам на вас.